Производителите на тутон од Пелагониското село Добрушево страв во коските имаат поради ниската откупна цена на тутонот од годинешната реколта. Месец дена ги чуваат за лихите, не можејќи да поверуваат дека тобако компаниите досега просечно понудија по 2,5 евра за килограм продаден тутун. Према ланската година, значи, катастрофа е со тутуно. Не е само јас како тутунар, значи, и сите тутунари се незадоволни. Незадоволството е огромно. Како ќе поминат луѓето, како ќе се живе со 300.000 денари годишно, ни еден невработен од фамилија 4-члено семејство. Значи, ситуацијата ќе биде многу тешка. Имам предадено една мала количина, само она, значи, не сум задоволен и ќе чекам нешто ако се подобри ситуацијата, али како шоди моментално ситуацијата на полошоди. Никол Чилиевски смета дека проблемите настанаа со измените на законот за тутун минатата година, кога се дозволи увоз на тутун, а министерот за земјоделство не треба да продава демагогија, бидејќи владата не може да изигрува медијатор кога по сите основи е инволвирана во тутунопроизводството со регулативи, субвенции, се до откуп, вели Илиевски. Доколку немаат кредит кон откупувачите, да седнат и подхитно да ги решат проблемите на тутунопроизводителите. Бидејќи како што оди ситуацијата моментално, покрај оние 400.000 народ кои што ги имаме на работ на сиромаштија, слободно можат да ги додат и овие 130.000 тутунопроизводители. Закажаната средба со премиерот Заев за вчетвртог е неизвестно каков исход ќе донесе, меѓутоа огорченоста и неизвестноста растат, создавајќи потенцијална опасност од социјални немири, што досегашните протести и блокади ги навестуваат.